Војната на Блискиот Исток, блокадата на Ормудскиот теснец која предизвика нестабилност на глобалниот пазар за нафта и газ, како и војната во Украина беа дел од темите на разговорот Путин-Џипинг во Кина. На вториот ден од посетата, рускиот председател нагласи дека Русија останува сигурен снабдувач со енергија во услови на војна. Пред 25 години нашите земји го потпишаа договорот за добрососедство, пријателство и соработка, документ кој денес е основа за развој на односите. Дури и во сложени надворешни услови, економската соработка бележи стабилен и динамичен раст. Русија останува сигурен снабдувач со енергија, а Кина одговорен партнер. Нашата соработка има стабилизирачка улога во меѓународните односи и се развива во индустријата, земјоделството, транспортот и високите технологии. Ши нагласи дека моменталната меѓународна ситуација е сложена и нестабилна со растечка еднострана доминација. Истакна дека во време на зголемена нестабилност е потребна тесна стратешка соработка меѓу Пекинг и Москва. Тој оцени дека ситуацијата на Блискиот Исток е во критичен момент и дека прекинот на непријателствата е императив, предупредувајќи дека повторно разгорување на конфликтот би било неприфатливо. Во денешниот свет каде што се забележуваат растечки еднострани пристапи и поделби, неопходно е да се зајакне соработката меѓу големите сили. Како постојани членки на Советот за безбедност на ООН и важни светски сили, Кина и Русија треба да усвојат долгорочен стратешки поглед на соработка за да обезбедат порамноправен меѓународен напредок. Дополнително, поради западните санкции и војната со Украина, Русија станува се позависна од Кина за трговија и технологија. Двете страни се обидуваат да обезбедат нови долгорочни енергетски договори, вклучително долго одложуваниот гасовод моќта на Сибир 2, проект што Москва го смета за клучен за враќање на избегнатите европски пазари по инвазијата на Украина. Посетата на Путин доаѓа во период на зголемени тензии меѓу светските сили и само неколку дена по посетата на американскиот председател Доналд Трамп во Пекинг. Аналитичарите тоа го оценуваат како политички блок против САД од страна на двете земји.